Јас верувам дека сега некој ќе си постави прашање дека ние добиваме плата, точно, членовите на Државната изборна комисија, вработените во Државната изборна комисија, учесниците во избирачките, овај, во изборните органи се исто државни службеници и тие добиваат плата, значи, и добиваат надомест, но, овај, надоместот што се добива врз основа на правилникот, тој сигурно не е еднаков од првиот до последен, затоа што ви ги прочитав критериумите, се врз основа на видот, сложеноста, обемот на работата, стручноста, квалитетот и времетраењето на ангажираноста во процесот кој што согласно законот почнува од 6 август и завршува денеска на 15.12.2017 година со поднесувањето на извештајот до Собранието на Република Македонија. Но, пред јавноста и пред луѓето кои што секогаш милуват да ги читат, да ги интерпретират, па дури и да дават свое мислење за одлуки кои што можеби не се нивна специфичност, со оглед на нивната стручност, а тоа значи погрешка на интерпретацијата, јас не можам да се исправам. Јас можам само да читам закон, бидејќи само тоа умеам. И затоа ви го прочитав членот 19, членот 26, членот 30 и правилникот врз основа на кој што ова Државна изборна комисија донесе одлуки. Од тие причини, моја лична изјава, не заради тоа што се чувствувам виновна за тие пари што ќе ги добијам од одлуката, ќе ги вратам на било кој начин, ќе ги донирам или ќе ги вратам во буџетот, да се најдат на тие кои што ни ги пожелеа за нас да ни се најдат, па нека ги земат, можда нив ќе им требат за тоа. А уште еднаш само сакам да потврдам. Е законита, легална, легитимна, исправна, врз основа на правилник, врз основа на закон и во никој случај нема, како што ме прашаа сабајле кога излегов, дали гласавте за незаконита одлука. Тоа може и некој што е доктор, што нема поима од право, да нема да рече дека гласав незаконита. А јас како правник ви кажам дека сите по 10 пати законот го прочитавме и знаеме дека тој член е, овај, променет и од тие причини гласавме законита одлука. А уште еднаш ќе потврдам. Ќе ги вратам парите, односно донирам, не заради тоа што не ги заслужувам. Ги заслужувам во целост, затоа што оваа комисија работеше од 24 сати, 20 сати. А некој што мисли дека земал помалку, јас ви гарантирам дека тој не требал ни толку да земи. Затоа што само тој што не работи малку му се. А ќе ги донирам или ќе ги вратам. Со намера да му се најдат на тој кој што му требат, на вистина од срце, и кога ќе ми легнат парите, веднаш ќе ги донирам. Јас да не се јавува и мојот колега, бидејќи сакат и другите да зборуваат, и мојот колега, овај, Игор Милев, ние донесовме лична, овај, личен заклучок, изјава дека парите ќе ги донираме или вратиме во буџетот.